Општинската организација на Црвен крст Кочани денеска успешно ја реализираше последната крводарителска акција за оваа календарска година, на која крв даруваа 40 крводарители. Според информациите на секретарот на Црвен крст Кочани, Анета Коцева, годината што изминува се реализирани 18 крводарителски акции, од кои 12 се редовни, кои се организираат секој последен четврток од месецот, а останатите во средни училишта и државни институции. И за 2020 година Општинската организација на Црвен крст Кочани планира со организирање на крводарителски акции и хуманитарни активности, а таргет група ќе бидат и младите, за кои ќе се организираат едукативни предавања за да се подигне свеста за крводарувањето. Денеска во просториите на Општинската организација на Црвен крст Кочани се спроведува последната за оваа година крводарителска акција во соработка со Институтот за трансфузионна медицина од Скопје. Акцијата започна во 8:30 и ќе трае до 14 часот. До сега имаме, мислам, до сега има дарувано околу 25 крвни единици, така да очекуваме оваа бројка да се зголемува, нели, до крајот на денешниот ден. Сакам да напоменам дека, нели, оваа година, ова е последна 18-та акција. За наредната година планирано се исто така да се реализираат 18 крводарителски акции, од кои 12 ќе бидат реализирани во просториите на Општинската организација, редовни акции кои се спроведуваат секој последен четврток во годината, како и шест крводарителски акции кои ќе се случуваат на терен. Исто така, за 2020 година планирано е исто така и одбележување на настани за кои се значајни за крводарителите, за промоција и напредување на крводарителството, тоа е 17 март и како и 14 јуни, Светскиот ден на крводарителите. Во наредната година ќе работиме на мотивација на млади крводарители, а пред организирање на крводарителски акции во средните училишта ќе се организира и мотивациска работилница, каде што ќе се објасни самиот процес на дарување на крв и ќе се одговори на најчесто поставените прашања на младите крводарители, затоа што, нели, младите крводарители ја претставуваат идната донаторска база. Како и соработка со партнери, локални лидери, институции, се со цел, нели, унапредување на крводарителството и вклучување на поголем број на крводарители. Последна активност за 2019 година е посетата на дечињата хоспитализирани во детското одделение Кочани, кои волонтери од Црвен крст Кочани ќе им доделат новогодишни пакетчиња, со што се надеваат дека ќе им ги разубават престојните празници со желба побргу да оздрават.